По повод 10 години од Универзитетот Гоце Делчев, овој пат се распишува конкурс за најдобра фотографија. Станува збор за конкурс кој што Универзитетот Гоце Делчев и предходно го има распишувано, меѓутоа овој пат поводот е 10 години угада во рамките на таа заедничка прослава која што ќе се прави. Тор и трет циклус на студии ќе имаат можност да испраќаат фотографии кои што се однесуваат на оваа тема, на темата мојот универзитет. Конкурсот инаку трае до 15 март и ќе бидат објавени резултатите на 18 март, а на 23 март во фојето на Домот на културата ќе бидат сите фотографии кои што ќе бидат во потесен избор избрани, ќе бидат изложени во фојето на Домот на културата. Ова представува една одлична можност студентите кои што професионално или аматерски се занимаваат со фотографија, да се изразат себе си на овој начин, да ја презентираат својата креативност и да допринесат секако за универзитетот во смисла на овековочување на одредени моменти, студентски моменти во рамките на универзитетот. Инаку, би сакал да истакнам дека ќе има награди, значи станува збор за награден конкурс. Првото место ќе добие 10.000 денари, второто 6, а третото 4.000 денари во како награда за учеството. Се надеваме дека ќе има голем број на студенти. Предходно кога ги распишувавме овие конкурси, имаше навистина голем интерес од самите студенти. Има одредени технички карактеристики кои што фотографијата треба да ги задоволува. Сите детали студентите можат да ги најдат на веб страницата на универзитетот или на live.ugeda.edu.mk. Фотографиите ќе ги оценува трочлена комисија, составена од професорот Роберт Јанкуловски од Филмската академија, кој што е истакнат македонски фотограф, еден од најдобрите, и нормално представници од Универзитетот Гоце Делчев, од ректорската управа и од Центарот за односи со јавноста.